Иако Собранието ги донесе измените на законот за тутун со кој откупот е продолжен до 31 март, ниту една компанија засега не покажува интерес да го откупи вишокот производство кај тутунарите. Во Струмичко градашорци има околу 60 тони, а производителите се уште не знаат што со тутунот кој им стои по таваните и пластениците. Го проветруваат за да не им се расепе и не го фрлаат по депонии. Чека табер од некоја компанија. Он ги направи на картоне и нема кај да го дадаме. Гледам дека може да се расипа, морам да го претерам од тај картон на другиот, за да не се расипа. Ќе стое. Бараме некако издас, некој да ни помогне. Имам 1500 кила, 500 кила да дееме, ето, 40 картона, не знам колку ќе испаднат още од нив. И еден таван сто пуно, доле. Не е още ни диплено. Оздруженијето Басмак од Василево потврдуваат дека кај откупувачите нема интерес за да се превземе вишокот тутун. Трајков смета дека законските измени требало да се донесат во февруари, а не сега кога откупувачите ги повлекле откупните ваги. Како прво, тоа не е изводливо, бидејќи не се знае уште кој ќе го откупува, па треба да се повратат пунктовите, да се отворат, а веќе сите ваги се, сите пунктови се затворени, вагите се повлечени, значи тоа сепак треба недела време. Дали по истата мустра ќе се откупува, тоа ништо не се знае и не верувам дека ќе се откупува овој вишок на тутун што е, ние го представуваме. И луѓето веќе изгубија надеж и не можат да се... Производителите тврдат дека ќе се откажат од новиот производствен циклус. Оти тони тутун им стои по домовите. Според надлежните, на 1500 тони тутун стои неоткупен. Откупувачите во февруари, освен договореното, откупува и вишокот од тутунарите кои го прибуваа кај Министерството за земјоделство. Ова е само еден од пунктовите во Струмичко градашорци кој е затворен, а откупните ваги се повлечени. Нема најава дека можно е да се отвори за да се превземе вишокот во ова населено место, за кој тутунарите нема склучено договори. Од Министерството за земјоделство кажа дека се во преговори со турска компанија која може да го превземе вишокот тутун од ланската реколта.